Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Филмот за Охридскиот бисер прикажан на Охридско лето. Обивен е огласот за изработка на менеджмент план за заштита на сливот на Охридското езеро. Не стигнува огнената стихија во Македонски брод. Бремените жени и лицата над 60 години да се ослободат од работни обврски. Кривична пријава за кривично дело тешка телесна повреда. ВМРО ДПМН е предложи предлог закон за издавање на вредносни бонови, ваучери, закупување компјутери за редовни студенти. Внимателно со добрососедскиот договор, вели академик Иван Катарџиев. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покренив вообичаено и вести од светот. Започнуваме со многу убав настан. Во рамките на 57-то издание на фестивалот Охридско лето, синоќе беше прикажан документарно играниот филм «Бисер», посветен на традиционалниот охридски бисер. Филмот е во продукција на браќа Кумев, а е финансиран од семејствата Филеви и Талеви, кои што го имаат рецептот за изработка на охридскиот бисер и го пренесуваат на своите потомци. Тајната за Охридскиот бисер раскажана на филмско платно. Преку овој проект, семејствата Филеви и Талеви по 89 години го откриваат тајниот рецепт за изработка на бисерот. Стигнавме до она што го посакувавме. Јас би рекол, несвесно, во овие 100 години, со огромен труд на 4-те генерации од семејствата Филеви и Талеви, стигнавме и до едно вакво тело, кое што ќе ги прикаже сите историски факти, сите аргументи, сите сведоќа, во едно аудиовизуелно дело каде што ќе го види нормално прво охридјаните, охридскиот аудиториум, граѓаните на Република Македонија и светот. Бидејќи со ова дело закружуваме 100 годишен циклус од самата историја на двете охридски семејства и со тоа ќе увидиме што значи охридскиот бисер за охридјани, за семејствата Филеви и Талеви и за културата на Република Македонија. Филмот ќе удри неизбришлив печат за нашите две фамилии. И ќе го потврдит брендот кој го имаме и едната и другата фамилија. Тоа со зборови не може да се каже колку значење ќе имат филмот. Документарно играниот филм «Бисер» го обработува периодот од 1924-та до 1930-та година, кога познатиот руски емигрант белогардеецот Јован Субанович им ја пренел тајната на правењето оригинален бисер на предците на семејствата Филеви и Талеви. Една приказка да раскажиме, имавме некоја среќа, имаше пред тоа некоја монографија објавено. Црпевме информации, оттаму црпевме информации од фамилиите кои се најстари и кои го имаат тој рецепт, па некако ја склопивме приказката. Сценариото на филмот е работено врз основа на монографијата Охридскиот бисер во фамилиите Филеви и Талеви од авторите Никола Митрович Бабе и Оливера Мишева. Иако сите знаат дека Охридскиот бисер е креиран од рибина емулзија, морам потенцирам дека Охридскиот бисер има и една невидлива обвивка. Таа невидлива обвивка му дава уште поголемо значење, бидејќи е креирана од сите настани случки личности кои се инволвирани во историјатот на Охридскиот бисер. Така да покрај книгата, ево во таа невидлива обвивка на Охридскиот бисер е и токму денешниот документарно игран филм за Охридскиот бисер. Во играниот филм учествуваат актерите Владо Јовановски, Лјупчо Тодоровски, Упас, Трезо Стаматовски и други. Освен во Охрид, филмот ќе се прикажува во Скопје, Белград и Загреб. Во продолжение на дневников една кратка информација со многу значајна која што е заеднината на Охридското езеро. После лобирањето, преговорите, подготовките и обезбедените 200.000 американски долари во прва фаза, објавен огласот за изработка на менеджмент план за заштита на сливот на Охридското езеро. Овој план за првпат ќе биде билатерален и ќе е во согласност со Европската рамковна директива за води. Планот ќе ги даде правците за управувањето со сливот што треба да обезбеди заштита на езерото. Донесовме уште една вредност за Охрид. Ова е алката што недостасуваше во управувањето со Охридското езеро. Тоа е момент и за мобилизација на сите стручни ресурси, затоа што овој план ќе ги даде правците за иннината и на езерото, но и на општините во сливот. Немам што друго да додадам, освен дека лично сум гор што обезбедивме средства за реализација во рамките на компонентата на ГЕФ Дримскиот проект и да повикам на заедничка работа во интерес на езерото и сите нас во сливот, вели Дејан Пановски, координатор на ГЕФ Дримскиот проект. Период за изготвување на планот е 1,5 година, а аплицирањето е отворено до 25 септември.
Веќе 13-ти ден не стигнува огнената стихија во Македонски Брод. По апелите на селаните, конечно реакција на надлежните, но за жал, пожарот се проширува. Од попладнево пожарот во Македонски Брод се проширил до територијата на општина Гостивар, а во гаснењето на пожарот веќе е вклучен и најавениот бугарски хеликоптер. Градоначалникот на Македонски Брод Милосим Војневски вели дека нема опасност за селото Требовља, откаде што започна огнената стихија. Пожарот е на непристапен терен за возилата, зафатена површина обрасната со сува трева, смрека, како и мешана шума. Пожарот што подолго време е активен во районот на Македонски Брод, во попладневните часови вчера се префрлил на територијата на општина Гостивар, во атарот на селата Корито и Железна река. Собствениците на имоти велат дека поминале пеколни ноќи, стравувајќи за своите имоти. Тие за одва телевизија ја раскажуваат борбата со огнената стихија. Пожарот беше стигнат до самото село, до првите куќи на селото, од кои некои се веќе во мал дел опожарени, меѓутоа благодарение на противпожарните возила беше спречен пожарот во самото село и се заштитивме на некој начин и бевме будни цела ноќ, баравме помош, пристигна помош вчера од центарот за управување и од општината Македонски Брод и од соседните села, како и самите селани комплет беа вклучени во гасење на пожарот. Еве ни надлетува хеликоптер од армијата на Република Македонија кој што постојано гасни. Од каде ли се полни вода? Еве гледам дека и кај вас има пумпи до самиот базен од каде што се црпеше сината. Да ви кажам дека се работи за огромен пожар кој не можевме сами да го спречиме. За жал, не можеме сега и со олкав број луѓе уклучени во гасење на пожарот. Бараме од сегде помош. Ми ускочи армијата во помош, пуштија неколку хеликоптери и авиони кои што ја надлетуваат површината и помагаат во гасењето. Беше на нула. Реагирање немаше. Реагирањето почна тек од пред два дена. 10 дена реагирање немаше никакво. А баравте ли помош? Алармиравте ли некаде? Јас бев уште во првиот налет, во петокот, прошлиот петок, кога почна да гори. Тогаш можевме да го изгасниме со еден хеликоптер, со еден балон вода. Сега е више касно. Како што идат работници од дирекцијава, е катастрофа. Гледаат 3 сатот и ги нема. Работното време им е толку и си заминуваат. Огнот гори, тие си заминуваат дома. И јадење, ако нема случајно, во 9 сатот. Не работат. Тоа е катастрофата што може да биде. А добро, изгаснате огнот тука на овој потек каде што сме во моментов. Стравувате ли дека може да се повтори повторно? Да, да, да. Огнот може да дојде од оваа страна, како што гледате сега. Исто во село е све зафатено со голема површина на бор. Од таму ќе се прелее од оваа страна. Се гледа ниви некосени, јака опасност, потенцијална опасност за пожар. Нивите, сеното и пак ќе дојде доле. Ние ќе се трудиме до последен момент. Како што информира Надица Вчкова од Центарот за управување со кризи, два авиони на Дирекцијата за заштита и спасување се на терен, како и два хеликоптери на армијата на Република Македонија. Додека на терен помагаат пожарникарски екипи, 45 припадници на Дирекцијата за заштита и спасување, 60 на припадници на армијата и по 20 доброволци од Скопје и од местното население. Во моментот горат борови шуми во реоните на 7 локации ширум земјава, а ситуацијата дополнително се комплицира од дневните температури од околу 40 степени Целзиусови, силниот ветер и недостатокот од дожд.
Министерството за труд и социјална политика ги подсетува работодавачите на нивната обврска за почитување на препораките за заштита на работниците, а во врска со најавите за неповолни временски услови и многу високи температури во наредните денови. Бремените жени и лицата над 60 години да се ослободат од работни обврски. Ова е предупредувањето од Министерството за труд и социјална политика, упатено до работодавците, поради високите температури кои што ја зафатија земјава. Подржани од состанок на Комисијата за топлотни бранови се препорачува во следните три дена, од петок до недела, од работни обврски да бидат ослободени бремените жени и лицата над 60 годишна возраст, додека сите останати лица при појава на каков било здравствен проблем веднаш да се јават кај својот матичен лекар. На работодавачите им се препорачува да го реорганизираат работното време во насока на избегнување активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот, како и обезбедување одмор по оценка и доволно течности на секои 2 часа. Исто така, препорака е да не се откажуваат спортските активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот, а особено се препорачува на установите за згрижување на деца, детски градинки, да не ги изнесуваат децата на отворено и да не практикуваат физички активности во истиот период. Прекршувањата на препораките од страна на работодавачите може да се пријават и кај дежурниот инспектор, кој што ги координира екипите низ државата на 075-402-856, информираат од Министерството за труд и социјална политика. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело тешка телесна повреда, секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 28-годишниот ВВМ и 22-годишниот ИС, двајцата од Охрид. Пријавените казненото дело го сториле на 26 јуни ова година околу 16 часот во дворно место од куќа собственост на ГМ од Охрид. Тука пријавените започнале вербална расправија со него, а потоа физички го нападнале. Притоа прво пријавениот ВВМ фрлил со столица према оштетениот и го удрил во пределот на десната рака, додека второ пријавениот и се физички го нападнал, удирајќи го со тупаници во пределот на главата. Оштетениот ГМ бил префрлен во јавната здравствена установа Обшта болница Охрид, каде со извештај за специјалист се констатирани тешки телесни повреди. ВМРО ДПМН е предложи предлог закон за издавање на вредносни бонови во учери за купување компјутер за редовни студенти од семејства со ниски примања, како и за лица со посебни потреби кои што студираат на некој од високообразовните установи во Република Македонија. Предложен е предлог закон за издавање на вредносни ваучери за купување компјутер за редовни студенти од семејства со ниски примања, како и за лица со посебни потреби кои студираат на некоја од високообразовните установи во земјава од страна на ВМРО ДПМН. Со предлог законот предлагаме издавање на вредносни бонови, ваучери за обезбедување на компјутери за редовните студенти од семејства во кои месечните приходи не го надминуваат износот од 2 просечни месечни плати, односно 45.344 денари нето приход и кои за прв пат се запишани во трета и четврта година на студии на високообразовните установи во Република Македонија. Според Ласовска, студентите овие ваучери ќе можат да ги искористат во трговски друштва и трговци поединци кои се регистрирани за дејности поврзани со трговија на компјутери преку субвенција и пополнет формулар со лични податоци на студентот. Таа потенцираше дека, додека ВМРО ДПМН е беше на власт, на прво место им било подобрување на животот на студентите, што го докажале со низа мерки. Прашањето за договорот кој што се подпиша за добро соседство помеѓу Македонија и Бугарија е храбра постапка, вели академик Иван Катарџиев. Тој, како што кажа, ги поздравува актерите кои што го подпиша овој договор. Катарџиев вели дека требаше да се подпише овој договор, тоа е друго прашање, но според него очигледно дека она што е наталожено како баланс од минатото, инволвираните сметаат дека не може да се надмине ако не се подпише соодветен договор. Парете, за нас, македонците, то не е толку значајно за бугарите, за нас, македонците, е значајно
бидејќи ќе не овозможи да се извлечеме од изолацијата во која се наоѓаме, а ние се наоѓаме во комплетна изолација, и културна, и економска, и политичка, и така натаму. А крајно време беше да се најде исчена, да се најде решение, да се направи исчекор за да се отвори простор за младите генерации да видат перспективи во своја држава. И затоа актерите што го составија овај договор, јас ги поздравувам и им посакувам на вистина целосен успех. При што не треба да се мисли дека со самото подпишување на договорот се решени сите проблеми. Не. А во нашите односи на Балканот воопшто е наталожено многу баласт. Не е проблем да расправаме сега за историјата, историските случувања во минатото, што е добро, што е лошо, што може да има влијание, како се одразува и така натаму. Прашање е следното. Колку што е возможно, полека и постепено, не откажувајќи се од оно што се случувало во минатото, водејќи сметка за тоа што се случувало, но не треба да се функционализира во смисла на заострување на односите, на продолжување на сегашната практика. Тоа треба да се искористи како поука за идните генерации, а дека не треба да повторуваат грешките на своите предходници во меѓусебните односи. Впрочем, ја ево да ви кажам така кратко една грчка анекдота или приказата за Икар. Јас мислам дека подписниците, односно состојувачите на овај договор денеска, се понесени еуфорично и имаат аспирации да летат високо. Тоа е добро, але не треба да забораваат дека колку повисоко лета, толку повеќе се доближува до сончевите зраци, а сончевите зраци може да ги стопат крилета, а што се ќе се случи после тоа, не би требало да ви објаснам. Знаете што е. Значи, потребно е внимателно пристапување кон реализација на договорот. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Продолжува периодот на претежно сончево и многу топло време. Во поголем дел од земјава максималната температура ќе достигнува над 35, а на места вдолж по врдаријето ќе надмине 40 степени. УВ индексот ќе биде многу висок со вредност 9. Денеска и утре подрачјето на Македонија ќе биде во жолта фаза, а од четврток одредени региони во земјава ќе ги исполнат условите за портокалова фаза и опасност од топлотни бранови. Почитувани на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот и благодариме за вниманието. Пријатно.